Регистрација на самохран родител нема ниту во Центарот за социјална работа, ниту во Министерството за труд и социјална политика, согласно Законот за социјална заштита. Самохран родител е оној родител на кој што му починал брачниот партнер, каде што детето е со непризнаено татковство или пак брачниот партнер е на издржување на затворска казна подолга од 3 години. Доколку лицето треба да докаже дека е самохран родител, треба да прибави некои од документите со кои што ќе го докаже својот статус, односно умреница, извод на детето каде што нема потврдено татковство и потврда од затвор дека брачниот партнер е на издржување на затворска казна.